Во дуел на две мощни добри екипи, ЖФК Кочани ги победи гостинките од Струга со резултат 2:1, полувреме 0:0. Кочанченки покажат стрпливост, но и добра физичка подготвеност, па поравноправното прво полувреме, во кое не успеа да го скршат отпорот на АС Юнайтед, во второто тргна поодлучно во нападот, што резултираше со водство 2:0. Најпрво со одмерен удар во стил на расна голгетерка Верица Георгиева го доведе ЖФК Кочани во водство, а набрзо потоа од непосредно близина беше чесна одлива и прецизна и Катерина Петрович. До крајот на надпреварот Стружанки успеа само да намалат на 2:1 и последните 10 минути да ги направат неизвестни. Инаку во дербито на првенството во Дојран, екипата на Истатов го победи Драгон со 1:0 и ја зачува во дечката позиција на табелата со 3 бода предност, што веројатно ќе значи освојување на титулата.